Почитувани гледачи, ви посакувам добар ден и добре дојдовте во најновата откриени тајни. Ова е терминот кој што сите со внимание го очекувате и секако се нестрпливи да чуете темата на која што и денес ќе разговараме со нашиот редовен гостин, доктор Жарко Костич, мотивационен говорник, и секако отвараме теми кои што треба да допринесат заеднички сите да ги најдеме одговорите на прашањата кои што се поврзани со нашиот успех во животот. Сигурна сум дека сите сакаме во животот работите да ни одат полесно, да ни бидат проблемите нешто што нема да ни биде секојдневие, туку успехот ќе биде нешто кон кое што сите заеднички ќе се стремиме. Денес во рамки на емисијата Откриени тајни ќе зборуваме за тоа како да го одблокираме нашиот живот и севкупниот потенцијал кој што го имаме. Тема која што е доста интересна, затоа останете на каналот на телевизија 24, за многу кратко го започнуваме и денешниот разговор. Откако веќе ја најавивме темата, сигурна сум дека ги очекувате одговорите од нашиот редовен гостин, доктор Жарко Костич, мотивационен говорник. Тој и денес повторно заедно со нас, подготвен да ни ги даде сите потребни одговори на оваа тема, како да го одблокираме нашиот живот и севкупниот потенцијал. Жарко, добар ден и добре дојдовте во оваа нова Откриени тајни. Добар ден, Сања. Добар ден до нашите редовни и нови гледачи. Имаме навистина интересна тема која што со сигурност дека ќе го привлечи и ќе го задржи вниманието на нашите редовни гледачи, но секако и како што кажавте и на оние новите кои што со секоја нова емисија ги има се повеќе и повеќе. Зборуваме за тоа како да го одблокираме нашиот живот и секако се вкупниот потенцијал кој што го имаме. Па можеме ли за самиот почеток едно едноставно и кратко прашање, како да го одблокираме животот? Не едноставно се каже веднаш во првото прашање, да кажеме како прв одговор, но е нешто на кое што ќе се надоградам во текот на оваа емисија. Но она што сакам да го кажам за самиот почеток е дека секој човек има многу поголем потенцијал во себе од она што го користи во моментот. Нели самиот Ајнштајн има кажано дека користиме само 10% од нашиот вкупен потенцијал. Ние како битија сме безлимитни во својот потенцијал, но за жал, многу од нас, грот од нас, сите од нас, ајде така да кажам, не користиме целиот потенцијал. Во оваа емисија ќе се обидеме да дадеме некои осврти, совети како можеме да користиме поголемиот дел од нашиот потенцијал и на тоа ќе биде посветена оваа емисија. За самиот почеток, нешто што би можел само да кажам е дека во животот зборевме во минатата емисија на тема контрола. И кога разговаравме за тоа што е контрола, рековме дека секоја контрола се состои од три работи. Дека секојаш имаме почеток, дека секојаш имаме промена и дека треба да имаме крај. Или да секоја акција која што ќе започнеме, на крај поминува низ некои фази и на крај треба да се заврши. И тоа е еден циклус. Циклус е нешто што има почеток, промена и крај. Гледате, се во природата, ако видите дека има некои циклични или кружни токови, но тоа се состои од старт или почеток, промена и крај. Многу често во животот ќе почнеме некои игри или некои обврски или едноставно сме впуштени во некои проекти, без разлика какви. И ги почнуваме, ги променуваме и на крај треба да донесеме крај на таа игра или на тоа што сме го започнале, без разлика на тоа што е. Видите, многу сакаме во животот да почнуваме работи затоа што почетокот е секогаш креативна работа. И секогаш кога почнуваме нешто сме многу високо со емоциите. Почетокот е нешто кое што е креативно, почетокот е ново нешто, раѓење на нешто ново, нов живот, така цвеќе кој ќе се роди, гледате, имате старт, имате некаков почеток. Но после тоа што се случува, имаме некаков обстанок или некакви промени во проектот, во работата, во акцијата и на крај треба да дојдеме до стоп. Многу често во животот луѓето стопот на нештото го поистоветува со нешто негативно или со нешто деструктивно. И оно што сум го забележал е дека некогаш има луѓе во животот кои што не сакаат да ги завршат работите. Свесни се дека ако ги завршат некои работи, дека тоа ќе биде добро за нив. Но од некакви емоции, побуди, мисли и така натаму, не сакаат да стават стоп на нешто. Но самото неставање стоп на некоја акција во животот не спречува да од животот добиеме нешто ново. Видите, ние почнуваме да креираме нешто во животот. Му даваме нешто на животот и е природно да почнеме и да завршиме нешто. Завршувањето на нешто не значи дека е, или самата деструкција не значи дека е нешто лошо. Ако имате нешто кое што е негативно, ставањето на стоп на тоа негативно е, да кажеме, дека е однесување. Ако му ставите стоп на негативното однесување, е деструкција на негативноста, но само по себе е позитивно. Ако имате некоја болест, кога земете антибиотик,
убивањето на бактеријата е деструкција, но е нешто кое што е опасно за самиот организам, за самото тело. Или може би сме во некоја токсична негативна врска или едноставно работиме нешто кое што воопшто не соодветствува со тоа што го сакаме. Ставањето на стоп не значи дека е деструктивно. Но она што е интересно во животот е дека додека не ставиме стоп на некои работи кои што треба да им ставиме стоп, тогаш не можеме да очекуваме животот да ни даде нешто кое што ние го посакуваме или ние кое што го сакаме. Затоа што што се случува додека не ставиме стоп на некои претходни работи кои што сме ги почнале, или кај нас во народот има и поговорка дека мора да затвориш една врата за да се отвори наредната. И тоа е вистина, затоа што што се случува, ние вложуваме во нешто. И се што ќе започнеме и кој што ќе вложиме, видите, животот има тенденција да ни ја врати таа енергија. Зашто на почетокот толку многу се даваме во некој проект. Почнуваме, сме креативни, креираме. Значи тоа е нешто кое што е истек од нас и го ставаме некаде во животот. А како и да го замислиме, животот сме ние. Така, но физичкото универзум, или ако размислиме малку магично, ќе видиме дека некоја, у наводници, невидлива сила, или пак физичкото универзум, сака да ни врати нешто за целата вложена енергија и труд кој што сме го ставиле во таа креација, без разлика на кое работно место сме се вложиле, врска во која сме се вложиле, работа која што ја креираме, се додека не ставиме стоп. Таа позитивна енергија што сме вложиле на почетокот, животот нема да ни ја врати. Така да на некој начин, ако не сме волни да завршиме со старите игри, со старите проекти, работи за кои што ние сме свесни дека треба да ги стопираме. Така има некои работи кои што не треба да ги стопираме. Тоа се позитивните, креативните, конструктивните работи. Но и во тие моменти треба да ставиме стоп и да почнеме нешто ново конструктивно на таа тема. Гледате, затоа што се има свој почеток и крај. Крајот не значи дека е лош. Честопати се поистоветува во умот на луѓето дека крајот е нешто кое што е лошо, крајот е нешто кое што не сакаме да го направиме. Поради тоа што мислиме дека нема да имаме нова игра. Но баш напротив, додека не ставиме крај на некои работи, немаме нови игри, ние се спречуваме, ние се блокираме на тој начин. На крај кога ги ставиме тие стопови, едноставно ни се ослободува, ни се враќа целата енергија која што сме вложиле на самиот почеток на тој проект, на проект креација, кој што и да сме правиле. Така да воколку не ставиме стоп, тогаш самите ние сме блокирани, поради тоа што нема се отворат новите патишта, нема се отворат новите игри и животот едноставно нема да ни ја даде повторно назад енергијата. Дали, Жарко, треба да значи дека доколку сакаме да добиеме нешто од животот, да бидеме волни, подготвени секако и истото тоа и да го дадеме на животот? Ајде да го поврземе ова прашање со феноменот на ехо. И сигурен сум дека многу луѓе знаат таа приказна дека животот е ехо и дека се тоа што ќе го кажеш или што ќе го дадеш на животот, животот ќе ти го врати. Навистина е така. Во кога креирам, гледате, ние сакаме сме среќни, но таа среќа, гледате, нема животот, не физичкото универзум не е живот. Физичкото универзум е нешто напротив кој што е мртво. Живи сме ние, живи се животните и живи се растенијата. Така, значи тоа е нешто кое што има живот, е посебна енергија која што е живот. Физичкото универзум нема живот. Гледате, физичкото универзум е поле каде што ние го креираме животот. Тоа е само игралиште каде што се одвива играта на животот. Не можеме да очекуваме од животот да ни даде нешто нас. Така луѓето го прават тоа многу мистериозно и мистично дека животот ќе ни врати, животот не ме сака, јас сум животот сме ние. Гледате, ако ние креираме добри работи, тоа постои. Ако ние креираме позитивни работи, тоа постои. Ако креираме негативни работи, тоа постои. Ако креираме деструктивни работи, тоа постои. Но ние сме животот, ние сме причината. Единствениот начин како можеме да бидеме тажни од животот и да очекуваме животот да ни даде нешто негативно, ако тоа го креираме. И ако креираме среќа, ако креираме позитивни емоции, ако креираме добрина, ако креираме позитивни ефекти на околината, секако дека животот има тенденција тоа да ни го врати, пак ќе кажам животот не, него ајде да кажам луѓето околу нас, затоа што луѓето се причина, воколку или на пример животните, така како се однесувате позитивно спрема некое животно, секако дека тоа ќе ви даде назад љубов, ако имате добри социјални луѓе како битија, како социјални пријатели како битија околу вас, секако дека на таа добрина и на таа вложена енергија во нив помош, што и да е, дека ќе ви вратат на ист начин. Така да животот не е нешто мистериозно. Ако ние не креираме во животот позитивни работи, среќа, интерес, авантура, не можеме да очекуваме животот да ни врати нешто. Тоа е како да сакате некој да ви врати имејл, а не сте му напишале на никого имејл. Едноставно седите пред компјутер и си викаш зашто немам од никого имејл. Тоа е поради тоа што
не сме пратиле на никој ни ново. Поке пратиме дадена енергија, вибрација, креација во животот, кога животот има тенденција да ни ги врати баш тие работи кои што ни ги пратиме, и затоа животот е ехо. Кажите ми, Жарко, дали е според вас добро од животот да очекуваме работи, или пак не е добро да очекуваме затоа што многумина знаа да ни кажат не треба толку многу да очекуваш за да не се разочараш понатаму во животот? Па јас немам некој посебен став на ова прашање, поради тоа што знам дека некои луѓе викаат, знаеш, треба да очекуваш од животот, затоа што на некој начин оптимистите, кога ќе размислиме, очекуваат дека животот ќе им врати добро. И јас се согласувам со тоа. Лите, што е оптимизам ако не е дека мислите дека денеска, утре или кога и да е дека некоја добра работа ќе ви се деси? Тоа е оптимизам. Од друга страна, песимизам е кога мислите дека животот ќе ви врати некакви проблеми или некакви негативни работи, па едноставно тоа може да ви направи депримиран. Од друга страна пак моето размислување е дека ја можам да очекувам или да предвидам дека ќе имам проблеми денеска или утре. И дека животот можеби ќе ми даде проблеми затоа што во животот имате препреки. Така, секоја цел која што ќе се поставите има препреки на патот да се оствари целта. Ја можам да претпоставам дека ќе има препреки или дека ќе има проблеми, но моето размислување е дека воколку имате способност и верба во вас дека ќе ги надминете сите тие препреки. Без разлика што мислите дека можеби у тој момент дента ќе е полна со проблеми, вербата во вас и во вашата способност дека ќе најдете решение за проблемите ве држи високо со емоциите. Глете, барањето на решение на проблемите, ако се вратиме на одблокирање на животот и одблокирање на нашиот потенцијал, глете, ако се фокусираме цело време на проблемите и на препреките, на некој начин се блокираме. Но ако почнеме да се фокусираме на решенијата, како да ги надминеме тие препреки, ако работиме на нашата способност, ако работиме на нашиот потенцијал, како луѓе, ако веруваме во нас, глете, вербата во нас ни ја дава способноста да ги надминеме тие препреки. Самото верување во самите себе дека ќе најдеме решение, глете, тргате со позитивна мисла, ќе го решам тоа. Дури ако мислите дека има проблем, нема да ве спушти со емоциите, нема да ве направи депримиран, нема да ве направи апатичен, поради тоа што вие верувате дека имате способност, дека имате знаење. Едноставно се сигурни дека ќе ги надминете сите тие препреки. Препреките имаат тенденција се стопат во тој момент. Не поради ништо друго, поради тоа што сигурноста во вас предизвикува проблемите да бидат решливи, да се стопат, да се разрешат. Е сега, секако дека зборувавме во една од претходните емисии дека имаме некојаш луѓе околу нас, негативна околина која што има тенденција да ни подкопа сигурноста во нас и самата способност, вербата во нас. Глите, тука настануваат проблемите. Проблемите не настануваат дали јас ќе мислам оптимистички и ќе очекувам нешто од животот или нема да ќе очекувам добро или ќе очекувам лошо. Глите, ја можам да бидам среќен ако очекувам лошо, но ако верувам во себе дека ќе ги решам тие проблеми. Глите, верба во самиот себе, вербата во мојата способност е таа која што ми ја дава сигурноста, среќата и високите емоции. Без разлика дали верувам дека утре ќе имам проблеми или едноставно ќе ми биде животот исполнет со прекрасни работи, не е ни толку битно. Битно е дали јас верувам дека ќе успеам да ги надминам сите препреки кои што ќе ми се најдат на патот. Но од друга страна, треба да знаем и како да се справиме некојаш со луѓето и со околината кои што влијаат на нашата способност и сигурност во самите нас. Направивме кратка пауза и се враќаме, продолжуваме на денешната тема, зборуваме за тоа како да го одблокираме нашиот живот и севкупниот потенцијал кој што го имаме. Жарко, спомнавме дека околу нас знае да се најдат луѓе кои што на некој начин ни одземаат енергијата, луѓе кои што со своето присуство и не стопираат во животот. Дали можеме да кажеме дека тие можат да бидат причина зошто се блокираме во животот?
Секако дека може да бидат причината на негативната околина, негативните ставови на луѓето кои што не обкружуваат, но на тој начин им даваме многу важност на нив. Лите, се што ќе обвините, му давате моќ. Ако кажете дека некој е причина за тоа што вие не сте успеале во животот, му давате моќ на тоа, а си ја губите моќта на себе, од самите себе, ја тргате моќта во вас. Она што сакам да го кажам во текот на емисијава, чисто да не го забораме, дека воколку вие не го користите вашиот целосен потенцијал, имате огромен потенцијал, а не го користите тој потенцијал, никако дека не можете да бидете среќни. Само по себе знаете дека не го користите вашиот потенцијал и тоа ве прави депримирани. Лети, идејата, моето знаење дека денеска ништо не сум направил, поврзано со целта и дека не сум го искористил до максимумот мојот потенцијал, тоа е тоа што ме прави несреќен. Повеќе од било што друго, повеќе од луѓето кои што се околу мене, кои што се негативни. Е, се секако дека имаме негативни луѓе околу нас. Но гледате, никој не е причина, сем самите ние. На се лошо што ни се случува во животот, ние треба да му даваме одобрение. Гледате, толку сме јаки. Ако кажеме дека некои луѓе влијат, врз нас така и е. И точно е дека влија. Поради тоа што гледате, зборевме за скалата на емоции, зборевме за емоционалните состојби. Емоциите се различна енергија, различна вибрација. Имате позитивни, ги карактеризиравме, односно визуализиравме како жолти емоции, кои што се позитивни емоции, па после тоа имаме црвени емоции, кои што се по-негативни, тука се јутина, антагонизам, огорченост и така натаму, и уште подоле се страх, скриено непријателство, тага, апатија и така натаму. Гледате, тоа се вибрации. И секако дека тие вибрации влијат врз вас. Тие негативни емоции носат негативни мисли. Кога сме во некоја негативна околина со некој човек кој што има негативни емоции, тој има и негативни мисли и неговите мисли влагаат во нашиот ум. Но гледате, самото давање на потврда со нашето присуство таму. Гледате, причината сме ние. Зашто сме ние во присуство во тој момент на тие луѓе? Ако знаеме дека се негативни. Ако знаеме дека вибрираат со таа енергија, се некојаш ќе кажете да, но некојаш си така е во фамилијата, во колективот и така натаму. Гледате, прво треба да сватиме дека има такви луѓе. И нашето давање на потврда на тие емоции, на тие негативни мисли е тоа кое што ги прават тие негативни емоции и негативни мисли јаки. Ајде да илустрирам на еден пример. Ако имате некој да кажеме дома и ќе дојде на пример со некој ѓубре и ќе го исфрли во вашиот дом, вие би му рекле, не доаѓа во предвид ова да се деси, ќе му затворите вратата. Поради тоа што доаѓа со ѓубре и го носи во вашиот дом. Гледате, умот е наш дом. Но честопати сме многу толерантни и сакаме, и сме фасцинирани со некои негативни работи околу нас. Сакаме да слушнеме некојаш негативни работи, што лошо се случило, што негативно се десило, пак тоа ќе го имате на социјалните мрежи, пак ќе ослушнеме од еден или друг извор и едноставно почнуваме да збориме за тоа негативно. Гледате, негативното нема јачина која доаѓа од негативен човек. Негативното има јачина кога позитивниот човек, позитивните луѓе, ќе му дадат внимание и потврда на тој муабет. Замислите ако целата негативна емоција, негативните мисли од околината ги игнорирате. Едноставно не им давате внимание. Гледате, тие нема значење. Ама што се случува? Ке дое некоја негативна информација, прво или сме фасцинирани од тоа и сакаме да го слушнеме самото тоа, или ако се однесува на нас, ке почнеме да се бориме, да се оправдуваме, да докажуваме дека не е така, но со самото тоа, гледате, давате потврда на таа негативност. Негативноста е јака само кога позитивноста ке даде потврда. Гледате, светлината е јака појако од денот. Етиката е појако од неетиката. Гледате, позитивноста е појака од негативноста. Но кога на позитивноста ќе ја приклучите на негативност, едноставно таа позитивност ќе дава напојување на негативност и на негативните работи. Гледате, ако никој од нас не би бил фасциниран со негативностите или со негативните работи кои што циркулираат кај нас во општеството или во фамилијата или во колективот, кога би ги занемариле, кој да е извор да ги пласира тие информации, веќе нема да биде заинтересиран да ги пласира тие информации. Но колку повеќе му даваме внимание и значење на тој извор, видите, толку повеќе изворот ќе продолжи да ги пласира тие негативности. Така да начинот како самите да се блокираме, едноставно да станеме фасцинирани со таа негативност, со тие негативни муабети, со тие негативни емоции, да бидеме во таа околина, да не ги игнорираме, да ги занемариме сите позитивни креации, да си ги занемариме целите, да занемариме креативност. Затоа што, гледате, негативността не може да ве направи креативен. Може да направи деструктивен, деструктивно креативен, како и да звучи тоа.
Но на што е битно е дека ние сме секогаш причина за се. Глете, ние треба да дадеме одобрение некој негативен да не спушти со емоциите. И така и бива, поради тоа што тие негативни мисли, негативни емоции, колку повеќе сме во тоа окружување, колку повеќе сме фасцинирани за тоа, колку повеќе комуницираме за тоа, толку повеќе се спуштаме и ние со емоциите, толку и ние почнуваме да вибрираме на таа фреквенција. Гледате, вие сте биле можеби на високи емоции, то се наоѓате околина која што вибрира негативно, вие станувате дел од таа вибрација и едноставно почнувате да барате такви пријатели, такви луѓе, такви извори на информации. Ето, тоа почнувате да го барате како информација наоколу, затоа што едноставно станувате дел од тоа. Гледате, но ако не се согласиме со негативноста, тогаш таа нема да биде доминантна и нема да биде мојта. Ајде да повторам пак, значи негативноста добива на своја јачина само кога позитивноста ќе даде внимание, потврда и позитивноста ја прави негативноста мојта. Колку самиот став околу тоа дека сме жртва на животот или гледаме на другите луѓе околу нас како да се тие жртва на работите кои што се случуваат во животот, знае да не стопира само по себе? Ако мислиме дека сме жртви, така е. Гледа, она што го мислиме за нас, тоа и бива. Но јас не мислам дека било кој човек сака да мисли дека е жртва и тие што мислат дека се жртва, мислам дека имаат многу депресивен живот. Стануваат многу цинични, стануваат многу огорчени за постоењето, но дефинитивно не се среќни. Гледате, среќата потекнува од нашата верба во себе дека ги надминеме препреките. Нашата среќа зависи од тоа да сме на позитивни емоции, на позитивни фреквенции, на позитивни вибрации. Дури кога ги гледаме другите луѓе за жртва, не им правиме никакво услуга. Но често сакаме да даеме сочувство или да сочувствуваме со некој кој што е жртва, но тоа не значи да не бидеме емпатични кон човекот или да не му дадеме афинитет или да не му помогнеме, напротив. Гледате, треба да им помагаме секогаш на луѓето кои што не се наоѓаат во добра состојба, на тие кои што се наоѓаат во добра состојба, секогаш дека треба да помогнеме. Но ако се сложите со луѓето околу нив дека се жртва, тогаш не им помагате да го сменат животот. Поради тоа што како жртва, ако даеме потврда, по претходното прашање зборев, ако даеме потврда на негативноста, таа ќе постои. Исто и со тоа, ако даеме потврда на тоа дека сме жртва, ние сме жртва. Ама како жртва, можеме само да бидеме казнати од животот и имаме идеја дека животот не казнува. Видите, се е размислувањето. Но ако не го смениме ставот, ако не ги смениме мислите, ако не ги смениме емоциите, тогаш нема да го смениме и она што животот ни го дава нас. Ајде да се вратиме на првото прашање. Гледате, жртвата што се случува? Жртвата добива негативни работи од животот. Морала таа да стави негативни работи во животот за да го добие тоа. Да не се лажеме. Така да никој не е жртва. Ако некој е жртва, е поради тоа што нешто се случило претходно и се скрирало нешто кое што не било позитивно. Едноставно е. Но се додека човекот не е волен да го види тоа, дека тој е причина за тоа дека тој е жртва, не може да смени, да го смени ставот дека е жртва. Но тука е тешкотијата да убедите некој кој што е жртва дека е тоа така, поради тоа што тој веќе мисли или свесноста е редуцирана до тој степен, да тешко е да ме зголемите свесноста за самиот тој да свати дека тој е причина зашто е жртва. Поради тоа што животот е ехо. Оно што ќе го пратиме во животот, тоа не се враќа. Така да ако во овој момент сме жртва, мора да сме направили некои други луѓе жртва во претходно во животот. Но гледайте, ако му кажеме на тој човек, ако му помогнеме да свати дека едноставно од него зависат работите, ако тој рече се смени, зборевме на почетокот за стоп. Видите, секогаш можеме да ставиме стоп на начин однесување. Ако се однесуваме како жртва, можеме да речеме стоп, не сум жртва. Океј, зашто е тоа што треба да преземам одговорност? Што е тоа треба да сменам? Што е тоа што треба да го променам во мојот начин однесување? Многу често ќе видиме, ќе се смениме ние и стварно се менува се околу нас. И тоа е магијата во животот. Тоа е фактот дека ние сме живот. Видете, ќе ставиме стоп на некој модел на однесување, на некој начин на однесување и веднаш се менуваат работите. Ако почнеме да креираме позитивност околу нас, тоа и ќе го добиеме. Видете, кога сме жртва, сме фасцинирани од негативностите во животот. Ако некој човек е жртва, секогаш гледа работи кои што се негативни, секогаш збори за работи кои што се негативни, тоа го интересира на социјалните мрежи, медиумите и така натаму. Видете, зависно од неговите емоции, човекот ќе бара дадени информации. И тоа едноставно само соодветствува со неговиот тон. Човекот кој што е високо, се емоциите бара други информации, бара други
работи во животот. Така да многу е битно да не влеземе во замката дека сме жртви, дека животот нешто ни прави затоа што животот е огледало, животот е ехо и сето она што ќе го дадеме на животот, така животот ќе ни врати. И ако го сфатиме тоа и го смениме нашиот модел на однесување, ако ставиме стоп на тоа дека сме жртви или дека животот не повредил и така натаму, работите дефинитивно ќе се сменат. Тоа е нешто кое што едноставно треба да го разбереме сите и да видиме дека функционира ако го пробаме. Често зборуваме за целите и знаеме сите веќе колку целите се значени во нашиот живот, колку тие се важни за нашиот успех. Е сега знаеме дека и целите ни ја даваат насоката во животот, како ќе се движиме, кон кој правец, што ќе биде она кон кое што ќе се стремиме. И сепак треба да останеме верни на целите кои што ги имаме за да не бидеме блокирани во животот. Баш така. Гледате, збориме за потенцијал, збориме за креативност, збориме како да го блокираме животот и така натаму. Но, ајде да го повторно да го цитираме Ајнштајн, затоа што го цитиравме во една од претходните наши емисии, дека за да имате квалитетен и едноставно убав и добар живот, треба да го поврзете со некаква цел, а не да го поврземе со луѓе или со материјални работи. Гледате, секој еден од нас мора да си ја најде својата животна цел. Секој еден од нас ја знае својата животна цел. Зошто е битно да најдеме нашата животна цел и како ќе најдеме нашата животна цел? За да знаеме што ни е цел во животот, што е тоа што не мотивира, зашто постоиме, мораме да погледнеме во две работи. Прво, зашто имаме талент? Талентот е нешто кое што не смееме да го забораваме. Ако видиме зашто сме талентирани, тоа е веќе една насока кон некоја цел. Што ни се талентите? Гледате, многу често ги занемаруваме тие работи. Сакаме да бидеме нешто кое што сме, не сме, или честопати имаме наметнати цели, дали од родителите, дали од општеството, дали од што и да е, дека сега треба или сега е модерно или сега е има побарување човекот да биде тоа. Ако човекот ја нема целта која што стварно го мотивира, препреките во животот ќе го спречат да успе и ќе го блокираат. Значи, целта која што е ваша вродена, не се докажа, имаме да не забораваме дека мораме да го бараме талентот и мораме да бараме вродени карактеристики како карактер што ги имаме. Значи, што ни се карактерни особини и што ни е талентот и треба да ги поврземе тие работи, за да можеме да ја најдеме целта. Прочеме на некој начин тој и работам со луѓето како да ја пронајдат својата животна цел. И кога ќе ја пронајдат својата животна цел, видите, се менува ликот на секој човек. И самото тоа е доказ колку таа цел е вродена во него. Секој човек од мали нозе си ја знае својата животна цел. Но таа е претрпана со различни наметнати цели од околината, од општеството, од фамилијата, треба да бидеш ова, треба да бидеш она, ама јас сакам да бидам ова, ама затоа сега нема барање или нема да успееш како тоа, па како можеш сега тоа да го одбереш и така натаму. Ете, но толку е битно да најдеме таа животна цел, не од друга причина. Поради тоа што животот ќе ни даде стопови. Препреките кон целите се секогаш големи. И ако го немаме тој жар кој што ни ја дава нашата животна цел, тешко ќе ни биде да ги надминеме сите тие препреки. Тешко ќе ни биде да ги надминеме сите тие стопови. И точно тоа е причината зашто да ја најдеме таа животна цел. И зашто е битно за да се вратиме на самиот почеток како да го одблокираме нашиот целосен потенцијал. Гледате, ако најдете некоја цел кој што не е ваша цел, никогаш не можете да го одблокирате вашиот целосен потенцијал. Затоа што кога ќе го кажам да го одблокирате животот и вашиот целосен потенцијал, тоа значи да ја најдете животната цел, поради тоа што таа животна цел распламтува емоции и енергија во вас како ништо друго. Зашто? Поради тоа што со таа животна цел е вашиот начин на допринос на оваа планета, вашиот начин како ќе помогнете на луѓето, вашиот начин како ќе помогнете на општеството. Ако имаме цел која што ни е наметната, ако имаме цел која што не е наша, гледате, немаме ништо разбудено од нас како квантитет на енергија, како квантитет на ментален потенцијал, како квантитет на духовен потенцијал. И тој потенцијал секогаш ќе остане низок, неискористен, воколку не ја најдеме целта која што е наша и која што соодветствува со нас. Воколку ја најдеме целта и воколку ја пратиме целта, само тогаш можеме да веруваме доволно во нас. Тогаш ни се враќа и сигурноста, тогаш ни се враќа само довербата, тогаш ни се враќаат нашите карактерни особини. Видите, ако следиме друга цел, цел на нашиот татко, мајка, кој да е, тогаш сме тие луѓе. Видите, затоа некогаш личиме на другите луѓе. Затоа што следиме нивните цели, затоа што следиме туѓ наметнат пат. Гледате, никогаш не можеме да бидеме ние. А ние сме ние кога го имаме одблокирано нашиот целосен потенцијал, умствен и духовен потенцијал, затоа што ние сме креатори на енергијата.
Видите, кога ќе ни падне енергијата, тогаш не треба енергија фактички од физичкото универзум. Но како можеме да го контролираме физичкото универзум? Е само ако ја најдеме нашата цел. Нашата цел која ќе ја најдеме, ќе ни побуди огромен потенцијал, ќе ни одблокира од огромен потенцијал, ќе ни ги врати позитивните емоции, позитивните мисли. Гледате, толку ќе сме заинтересирани за таа цел, што едноставно овие други работи за кои што зборев претходно, негативностите, нема да ни интересираат. Гледате што се случува ако немаме откриено нашата животна цел. Имаме некоја цел која што не ни интересира. Колку е лесно едноставно да не завлечкаат некои други работи во животот настрана дури од таа цел. Паѓаме со емоциите поради тоа што ја немаме целта. И еднаш почнуваме се дружиме со луѓе кои што и самите тие немаат цел. Ако сте видели луѓе кои што се постојано некаде излезени на кафе, кои што постојано зборат, кои што едноставно не се креативни во животот, тие луѓе само немаат најдено својата животна цел. Но што се случува ако ја немаме ние најдено нашата животна цел, почнуваме да вибрираме на иста фреквенција како нив, едноставнуваме дел од окружувањето во кое што сме. Е сега, кога човекот ќе најде својата животна цел, кога ќе се фокусира на тоа, кога ќе едноставно ќе му се промени ликот, значи луѓето сум ги видел пред мене, кога ќе открие својата животна цел, целосно се менуваат. Ликот им се менува, едноставно осветлуваат, поради тоа што се одблокирува таа енергија и таа енергија која ќе одблокирате, зрачи на вашето лице и околу вас. Бе, има светлина околу вас, буквално светлина. Имаме потешкоти во животот со луѓето кои што немаат најдено својата животна цел. А никогаш не е доцна да се најде собствената цел. Никогаш не е доцна да се најде целта. Гледате, човекот и треба да ја најде целта дури на постари години, поради тоа што е на некој начин нугувал искуство, природбено искуство. Едноставно да се знае зашто сме тука. И никогаш не е касно се оствари. Поради тоа што онај мала рака ни ги враќа емоциите. Е сега, ако пак од друга страна имаме други луѓе околу нас кои што ја немаат пронајма својата животна цел, можеме да им помогнеме и тие да најдат. Гледате, целата идеја на оваа емисија е како ние на позитивен начин да влијаеме врз нашето околине. Луѓето кои што имаат најдено својата животна цел стануваат лидери, а под лидер подразбирам човек кој што на позитивен и креативен начин ги мотивира и другите луѓе околу него да оганаат нивната животна цел или ако неговата цел соодветствува со нивната, едноставно да ги поведе во таа цел кој што може би на не еден човек, но на група на луѓе. Доаѓаме кон самиот крај на денешната откриени тајни. Тука јас имам уште едно прашање кое што сакам да ви го поставам кон завршувањето на денешната тема. Дали луѓето кои што се одблокирани во својот живот и кои што го имаат одблокирано силот свој потенцијал, можеме да кажеме дека се наоѓаат на врвот на тонската скала? Апсолутно. Значи, ако видиме на тонската скала, на врвот на тонската скала се наоѓа тон кој што е едноставно најубавиот тон, се вика спокојство на существувањето, тоа е едноставно тон. Ако некогаш сме се нашли во ситуација кога сме постигнале целта, едноставно се чувствуваме толку убаво смирено, толку спокојно. Едноставно баш сме спокојни, не ни се ни комуницира. Не сме ни дел од физичкиот универзум во тој момент. Едноставно тоа е целосна духовност, како да кажам, умствена смиреност. Веднаш под тој тон имате тон на постулати кој што значи фактички цели на некој начин. Постулат значи нешто кое што ќе го ставиме во еднината, нешто кое што сакаме да го постигнеме во еднината и кое што животот како го гледаме како игра и препреките во животот ги гледаме како игра кои што ќе треба да ги надминеме за да ја постигнеме целта или тој постулат, таа замисла кој што сме ја ставиле да ја постигнеме. И кога зборуваме за вакви цели, за вакви постулати, идеи, замисли, гледате, луѓето многу често мислат дека тоа е тоа бара многу напор. Напротив, гледате колку високо сте на тонската скала, се е тоа многу лесно. И така треба човекот да креира. Човекот креира преку идеи, замисли и постулати. Едноставно ќе помисли дека окей, наредниот месец ќе направам предавање во тој град или едноставно сакам да го направам тоа. Ама тоа е толку лесно. Видите, само една мисла. Но ако сме многу високо со емоциите, таа леснотија на мислата има голем ефект. Видите, не е колку тешко ќе почнете или колку напор ќе ставите во размислувањето. Колку подсврсто го правите, колку повеќе нешто сакате да испадне, ама на негативен начин, со многу, многу, многу напор дека тоа мора да се деси, мора да се деси, видите, мојшно животот тогаш ќе направи да работите изазад надвор од контрола. Колку сме повисоко с емоциите, колку сме по-лесни, едноставно колку сме ноншалантни, дури да искористаме збор кој што и по ризик да не бидам сватен како што треба несериозни, толку по-лесно работите се чувствуваат во животот. Ако гледаме пак тонската скала, ќе видите луѓето кои што се пониско на тонската скала, едноставно се изнервирани од луѓето што се високо на тонската скала, затоа што тие лесно ги остваруваат работите.
како паѓаме по тонската скала, само тогаш мислиме дека мора со напор, со тежок труд, со едноставно мора да се мачиме за да ги оствариме работите, тогаш никогаш не ни ги остваруваме работите. Вите работите едноставно ќе ги остариме поубаво и побрзо и поефикасно колку сме повисоко по тонската скала. И кога ќе кажам несериозни, не значи ние одговорни. Напротив, високо на тонската скала сме одговорни, но едноставно не го сваќаме животот сериозно, па го гледаме како игра. Едноставно се се случува со смеење, се се случува со ведрина, се се случува со позитивност. Едноставно знаете дека ќе се случи тоа, и ако не се случи сега, ќе се случи нареден пат. Вите едноставно ти имате опција, едноставно вие сте во контрола на вашите мисли, вашите идеи, вашите постулати, знаете дека ќе се остварат, се тоа е многу лесно, верувате во себе. И тоа е магијата што ги остварува целите многу побрзо и многу поефикасно, отколку ако паднеме ниско со тонската скала и се обидуваме со многу напор, тежина, труд да ги средиме работите, тогаш почнуваме да наидуваме на препреки кои што се многу цврсти. А колку сме повисоко со емоциите, колку сме повисоко и поубаво размислуваме на попозитивен начин, насмеани, несериозно, позитивно, толку работите полесно се случува. И ајде пак да кажам, значи луѓето кои што се пониско на тонската скала, на некој начин се изнервирани баш од тоа, едноставно ве сваѓаат дека не сте сериозни, ете тие мислат дека не сте сериозни, тие мислат дека не сте одговорни, но напротив, за жал, тие имаат за мене тоа сериозност и одговорност, и мислат дека мора да сте сериозни за да сте одговорни, но напротив не е така. Колку сме повисоко по скалата на емоции, толку сме поодговорни, толку сме поведри, толку сме подуховни, толку сме по едноставно се онако што е човечко, добро, ведро, позитивно. И тоа е нешто на кое што треба се вратиме. А начинот како да го одблокираме тоа, тој потенцијал да си го одблокираме животот е да ја најдеме нашата цел и да ги завршуваме работите кои што сме ги почнале во животот. Значи тоа е многу битно и сакам повторно да го потенцирам за крај. Ако почнеме некоја акција, некој проект или нешто, секогаш донесете го до крај, затоа што сите работи кои што не сме ги завршиле ни крадат дел од нашето внимание, не спуштаат по тонската скала, едноставно блокираме животот да ни даде нова игра, позитивна, нови убави работи, нови добрини. Не давајте едноставно внимание на негативноста. Не давајте внимание на негативните муабети, на негативните емоции, на негативноста во вас. Поради тоа што кога луѓето се многу високо по скалата на емоции, ти имат јачина. Јачината е од таму. Кога тие ќе дадат акцент и внимание на нешто што е негативно, и тогаш го прават на вистина, тоа негативно го прават на вистина негативно. Така да, ако игнорираме се што е негативно, едноставно се сконцентрираме на позитивното, на креативното, на оно што е добро. Прво, ја намалуваме негативноста околу нас и во нашето постоење, и втори, имаме контрола во животот поради тоа што продолжуваме по целта која што е наша, која што сме открили, која што ни е вродена. Жарко, ви благодарам на исцрпните одговори кои што ни ги дадовте на оваа тема. Сигурна сум дека го задржавме вниманието на гледачите и дека им ги дадовме сите потребни одговори поврзани со тоа како да го одблокираат својот живот и потенцијалот кој што го носат во себе. Благодарам, Сања, благодарам за нашите гледачи. Уште еднаш, ако имате било какви прашања, сакате да откриете вашата животна цел, едноставно некои информации повеќе сакате да ги дознаете на оваа тема или на претходните за кои што разговаравме веќе, слободно контактирајте ме на социјалните мрежи. Секако со задоволство ќе одговорам на сите вас. Довидување. Тоа беше се за денешната откриени тајни и за темата како да го одблокираме нашиот живот и севкупниот потенцијал кој што го имаме. Доколку бевме интересни, ве поканувам повторно следната сабота во 11 часот да бидете на каналот на телевизија 24, а во меѓувреме, доколку сакате да ја погледнете оваа емисија или останатите, секако може тоа да го сторите на социјалните мрежи. Ви благодарам за вниманието, ви посакувам пријатен и убав ден!